Средношколците од младинската организација Авангарда денеска беа дел од предавањето на тема Говорна омраза која се одржа во организација на невладината организација Волонтерски центар од Скопје. Целта на предавањето беше учениците да ги дознаат негативните страни на говорот на омраза, кој во последните години е се позачестен од страна на граѓани, институции и приватни објекти. Па во периодот од 4 до 13 ноември оваа година во Бар Црна Гора се одржа тренинг курс на тема да се кренеме сите против говорот на омраза. Беше организиран од страна на невладина организација Прима од Црна Гора, од Подгорица, а е одобрена од страна на Европскиот комитет, тоест Европската комисија. Зема учество вкупно 10 земји, меѓу кои и нашата, со вкупно 30 учесници. Целта на тренинг курсот беше да се пронајдат начини како да се избориме со говорот на омраза, на тој начин што учесниците споделуваа идеи, ставови и мислења. Еден од начините е и да се организира една ваква работилница преку која ќе им се објасни на младината што е тоа говор на омраза, како да го препознаат и како да го пријават истиот. Вакви предавања за прв пат се организира во Кочанското средно училиште, а за во иднина се очекува истото да се реализира и во останатите училишта, бидејќи, како што велат од невладината организација, дека со вакви предавања ќе се постигне голем ефект и ќе се намали говорот на омраза.